Албанските гласови не вредат ни пет банки. Со вакви навредливи зборови се обраќа лице за кое дел од медиумите тврдат дека е гласот на екс-премиерот Зоран Заев во нова аудио бомба која одекна попладнево на YouTube каналот. Во снимката, наводно се слуша како Заев вели оти Албанците се борат само за пари и оти нивните гласови на изборите не вределе ништо. А шиптарите веќе ви ја пишат фактурата. Пет банки не вредат, не вредат на пазарот на гласови. Со избори они ќе се валоризираат, за дали ќе пишат фактури. За да пишеш фактури мора да имаш роба позади себе, така? Тие немаат роба позади себе. Имаат борци тие. Борци се наоѓаат по светот секаде. Аха, се наоѓаат. Со 1000 луѓе државата ни ја зедоа, а ќе ни ја земеа. Они се борат само за парички. Во меѓувреме, Заев преку Facebook потврди дека гласот во бомбата е негов, но вели, разговорот се однесувал на партијата на Ахмети и оти и тогаш и денес бил на ист став. ДУИ како партија не вредела ни пет пари. Инаку нова аудио снимка осамна и за поранешен и актуелен кадар на ВМРО-ДПМНЕ, Гордана Јанкулоска и Антонио Милошовски, како договараат блокада на пат во близина на Кичево.